Опа, ајде, Ајде, Мариче. Сакаш од Александра збор? Да. Или од Вале. На кој што ќе му текне прво? На кој прво ќе му текне? Ми текна? Не, не. А мора по име или имиња, може? Ај, Валери. Што сакаме? Добро. Зашто треба погодово? Ја ќе давам збор. Ова име. Ај. А, де, а. Шабан ага. Ама кажи ми што е тоа. Книга и напиша Марија, ама не. Сетило, кажи ми што. Не, дај кажи ми нешто знам. Ама 100 пати овој збор ми го имаш кажано и уште го немам сфатено, значи кажи ми нормален збор. Ајде. Нормален збор е, ма. Дезодорант на Кажи ми еден нормален збор. Леле. Шо, Марич? Јас имам збор за после. Ја ќе му кажам на Стефан збор. Важи. Да. Ако. Договорено? Договорено. Договорено ли е? Може. Ако. Вака, како се подесувате, како да се деси на неонка. И види, уко си е нагоре, нека оди зборот нагоре. Угоре дојде. Колку? И со шест букви Марко. У пета мој. Главичка ставим. Е. Главичка ставим од глучката. Е. И. Е, опа, му порасна и тоа од глучката. О. Не, мора да има една. Вау! У. У. Ти личи како Т. К. Молим те, дај прва буква, молим, не. Леле. Ку. П. У, ку. Теретана. Одиме. За ова. Одиме. Ау. Оу, еј, брат! Да се фатиш! Многу е лесно. Да, да, да. Знаеш што е форава? Кажуваш таков збор и они сите трубат на ние. Знаеш, ој, ла, ла. А, Значи, и за на ова крај ни еден теретана зборот, одиме. ја нема освен нул. За ова да го имаме. И медицински може да го сватиш. И. Леле, Стефан? Не ме разочара? В. Чума. Е, не, стварно нямам идеја од теретана. Добре, бе, нема, ќе ти ги Зашо одиш теретана, бре, Боже? Ајде, ајде. Сигурно не за сало. Укулеле. Не е К, не има К. Еве ја К. Е, па таму куку пише. У, ку. Кук. Боливме кук. Боливме кукови. Мускули. Колку букви имаш? О. Ао. Без. Не, мислам го погоди само во множина. Океј, не? Е, Мускул. Фала. Мускул, океј. Фала, курс. Е, вториот круг играме без никакви асоцијации. Ја ги Да. почнав и ајде, имате право сите да завршите Ајде, Марчо, така, кажи збор. со благи асоцијации, ама во вториот круг, Ама гледаш дека ја, мене не, пак не ми текна. Да. Ајде, ајде, без жалење, кажи, Марче. Како? Да? Ама сега само Марко ќе каже? Марко на Стефан му кажува, погаѓа Кај ти текна овој Марија. збор, Марија? Ама зборовите само Марко. Ајде, Мариче. Леле, а. Не е тежок, сите го посакуваме ова. Стварно не е тежок, секојдневен е зборов. Да. Да. Р. Веруј дека како маж го знаеш си. Р. Океј. Е. Ти порасна главчето. Така ја доживува. Марио, голема глава имаш, не знам Ја? што ти кажал некој. Претпоследно. Не сум нормален. Ги знам дури вака, наизуст. Мало она. Како? Дај ми мало и појаснување. Без помош. Ајде, можеш ти, Мариче, ајде. Ајде, ајде. Сите го гледаме. Ајде, размисли, кажи буква. Било која буква. М. Е. Добро, С. О. Е? О, јес. Отвори на лај. Само едно раче требаше, не две. Оу. Добро, ќе. Чекај, чекај, знам шо е. Тоа се ќе згреши. Чекај, чекај. Ајде, Често го употребуваме и Порнографија. Така, гледаш како одма Али дозна. терминот. Реков, кога си сами го гледаш, одма и текна порнографија. Е, чи Мацо, Марко бре. Ево тука. Како го кажа ви те зборот? срам? Па луѓе гледаат на телевизија, бре. Па, Вакви после зборови ли 12 од твоје сме, уста Марко. ќе излегуваат? Па сега. Требаше да се усрамиш да кажеш, обеси ме. Требаше подобро Штом да се поресна главчето, обеси ме. Да. Кој е Доста, следниот? доста ме главчето само. Ајде, Мија. Ја каде кажам Ајде. збор? Ти треба да ми кажеш. Але, Ово, Валери, слушни, тука е Валери. кажа ти од таа Не, страна. Добра, не ајде. ми се свиѓа збор. Не ми се свиѓа зборот. Да, ќе идам тајмерот, ти може да Леле, играш да слабо. повторам еден збор што никој нема да го погоди. Зошто? Ама не е тоа поентата. Поентата е тоа. Многу лесно. Уствари. Драги гледачи, како што можете да видите, многу е динамично тука во вилата на иста адреса. Сите седиме и играме Ама не, бесилка, како не би се обесиле самите. Ајде точно. Не, нема шанси да се обесиме, зашто не е нас забавно тука. А и вие дома можете да исто така да си земете ливче, пенкалце и кога ние ги задаваме поимите и вие дома да пробувате да ги погодите. Доколку го погодите зборот пред ние да го погодиме, јавете ни се и ќе добиете награда. Како да не? Ве лажеме. Ќе добиете награда да поминете 100 дена сам затворен во ВЦ. Марио. Ле, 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 зборовете! Времето тече сега. Рока мандолина. Са can be the enemy. А, чекај, чекај, чекај. Се залета ова, па. Како е веќе? Е. Цел Велес се заднесе и она се залета сега. Марија, кажи ми бе, ти немаш надимак некој у Битола? Не. Зашто? Не знам, ми немат измислено. Се, ќе те викаат на адрес. Како? М. Маца адреса. Не. Не, не пушти тајмер. У. Чека, кој рече ти М? М. Пиџа, пиџама. У. Пиџама. Опа, главчето, и ова е баш главче, главче. Р. С. Ја знам кој е. Ре. У, види како рачува на цртаченица. Реституција. К. Не. Не. Кажува. Зашто рачето така ми го стави? А, Ј. Латино е, човече, латино е. Па нека логија. О. Нема тајма пре. Леле, колку е зборот, само да знаете. Л ја кажав ли? Е, цело време, цело А, нема продолжување. Не, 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 не. Овде требаше. Не, не бе затоа. Л. Како? Л, Л. Л, Л. Л. Леле, колку го знам зборот од Марче, да ти го кажам. Не е тежок. А, не. Тоа е зборот. Тоа е. А на сите. Б. Да. Нема Б. Има. Има Б. Ц. Леле. Рехабилитација. Ле, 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 ле. Добро, тоа е. Рехабили. Точен одговор. Можевте да видите дека оние на кои што им е најпотребна рехабилитацијата, затоа што веќе се тука затворени 50 и нешто дена, одма го погодија зборот. Стефан. Исто како што го погодија и интернет. Уште една работа која што најмногу им фали во вилата на иста адреса, а тоа е рехабилитација на нашите кандидати. Но затоа сум ја тука, ќе ги рехабилитирам. Ќе ја добие за само 50 дена. Глупости, да. Во следните 50 дена ќе ве рехабилитирам до тој степен што ќе посакате да ме убиете. Како? 47? 47 дена. Ќе добиеш рехабилитација. Повеќе 50 дена. Па нема везе, бе, тензија да правиме. 52 сме. Збориме за до крај. За до крајот. Пошто До крај има 47. Валери, како оди? Леле, леле, кокатски буквички. Ау. Oh my God. А, Валери, тука има и слепи луѓе. Океј. Е, ајде да. Не, не, поголеми сте. Не, не, ако бе. Ако да. Добро, да ќе пишувам поголеми сега, ајде. А. Ку? А. Валерија. А. И. И. Иритација. Ако е ова. Уф. И. Чекај, јас тоа сум мислила. Да, уште една буква подоле ти се. А, не така. Тука. Е, така. Исмаили, ама не Алмес. Првите. Ајде, Ц има? Која? Ц. Ц. Да. Добро. Не може да. Ќутете. Сакам да биде тишина тука во куќата, да можат гледачите да ни заспијат. Нема тука. Б. Б. Прцка. Сакате во живот да им се испрднеме? И кидна. Ј. Следна тука ќе ми дојде, брат. Не се гири. Во неделата на гала. Је, тоа малце подобро. Си најдов граф во саботата вечер. На гала. Р. Р. Седевте на бина, брат. Да седевте заедно на оние столчињата со мене. Ти, Александре, не примети дека цело време четири столчиња од мене седеше? Денеска болна била. Па како нема да биде, бе, да? Ја оддував. Ја оддував. Што со тие и ја? Прома ја. Огењ. Л. Л. Грип. Не, не, ова е само појфотро, чекај, симптомите се тие како. Фале некоја. Иначе. О. И се колку време има, примети некој? Ја и мерам само 30 секунди треба да одзема, зашто покасно почнав. О. Има уште 50 секунди. Да, и ние мислам. Алогија. Па реков Г преска, мислам. Г реков. Рече Г? Г. Не, сега е. Ама Добро. Не, ама да избриша со ито. Г. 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 Г, Г. Г како глуп. Уште 30 секунди. Со? Војна, Валери, збори. Р? Ау, кажав Р. Чекај, чекај, А, да, чекај, чекај, чекај. Чекај, чекај. Не е П, само П. Г. П. П. Па, П. П. Т. Т. Леле, со раце нагоре. Као, је. Опа. Је! И со Таша си е? Н? 10. Не. М. Не. Стварно не знам, че иначе ќе поможам. Не. 4. В? Не. Не, не, Мија. Чао! Што е зборот, луѓе? Молим? Ендокринологија. Ја ни не знам што е ова. Ја не знам што е ендокринологија. Значи, ај не зезајте. Што е ендокринологија? Не е интересно. Значи, некој збор што барем знам што значи. Значи, не можам да смислам збор. Чекај, ја, Степан, сигурен си дека, знаеш што прави, играме некој. Де, сигурен си дека постои ова? Брза географија. Степан измислува. Кажи дека само ти го доскол. Цела тоа. Не, не, ја не можам да Имало, постоело негде. Лаже као, што е ова? Какво? Ја не можам да измислам. Ние сега? Леле, индо. Не, сега одиме од таму. Рековме наназад ќе вртиме, да. Are you Алмир, да, почнуваме од кај вас. Кој ќе каже збор? Леле, сега се нервирав толку. Ама немојте да измислам. Зарем се нервира за оваков збор, види го. Ендокринологија. Ендокринологија. Сега ќе видиш ти што збор ќе ти. Све ми помина низ глава. Исторологија, историологија, бабологија. Да бе, сите Спермологија. Сите медицински смерови, сите медицински Еј, зборови. Ајде играме сега на имиња нешто. Обаче не е индо, туку е ендокринологија. Е, може и да е ендокринологија. Па ендо може да е, да. Можно е, брат, ја реков дека не го знам збор. На Валери е зборот, човек, на Валери е. А постои ли, Ја го дополнив, само ми фалеа букви. Постои ли? Oh my God. Кој, крологија? Е, знаеш што е иронијата? Треба да завршам медицински па да ја играм оваа игра. Да. Значи, не може да Пак е нешто со Гија. Од сега е прва буква Гија. Прва буква, Гија. А, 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 а. А, а. Два пати имаш. Да. Да. Пак е некој. Не е логија, али лесен сум за овие игри, треба некој да не гледа. Мускул, дали беше лесно? Па, овој не го Стефан не можеше да го погоди. Ја мислев на справи. Некоја справа, да. Да. Или на муабето. Ајде, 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 ајде. Р. И мене ми тека. За Ратка камерата е слатка. Дали има буквата К? Дали има буквата Н? Дали има буквата И? Oh, yeah. Тоа е тоа, бе, еј. Погоди одма. Марс, Марс не фативте, брат. Ајде, сега Алмир е на ред, а збор кој да му каже? Јас. Ете, Маца. Тој Маца. На адреса. Марија на адреса. Секреција. Ова е секреција наша. Ајде. Бо. Не. Кај го ископа зборов? Баш. Чекај се. Ја после кажувам збор на Стефан. Ништо. Не, бе. Седам и уживам и гледам што се случува. Ле, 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 зошто е... Мацо, бе, толку кратко го кажа, толку дугачок збор. Маца нема да каже збор веќе. Дај кажи ми како така од кратко през дугачко. Време да тече се. Нема. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12. Леле, нема шанс. Е. 14. Колку, 15 букви ова, бе? 16? Не. Третата. А, да. Да, молим те, помагај му, зашто само ти го знаеш зборов. Од километрите. Леле, како пишуваш? Зашто Чекај, бе, малце, Има уште. Зашто го држиш така? Од мал така си го држи, научен е. Да. Не, чекај. Како бе, не? Леле, не се прво тука. Не беше таму? Пред едно такво. Аха. Да, ствари пред едно. Ствари, чекај, да, ама. Што направи? Што направи? Да му кажеш нормален збор на човекот. Тука, добар си беше. А, добар си беше, стварно. Мацо, Мацо. Секрецио. Мацо, секрецио. Ајде, ајде, дека оди. И? Да. Има, само каде сега од 17 букви тешко е. Бара, што зборува? Преде. Рачунај дека треба да искористиш 10 букви од азбуката. Отприлика. Ама мони сте многу бавни со ова што пишува. А, уба, да, убаво. Па, да, зашто? Или колку збора? Мислам, колку збора, колку букви има? А, не, лесно е. Океј. У. К. И уште раче стави. Зашто У го поврзувате со К? Значи, едноставно природно така иде. Знаеш, како да речем зборот купувам. И така. С. Кудеси. С, бре. Кушкавал. С. Кушкавал, кумпир. С. Курбуратор. Куќа. Една минута до крај. М. Курбла. Тоа е тоа. Курантин. Претприемништво? Да. Така е. Ле, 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 ова сигурно, Марија, зборов ти е хит тебе и го кажаш во последно време. Претприемништво. Марче каже. Да, да, да. Не, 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 да ги погледам. Јас го дам сега. Она годела. Ајде, Мариче, сега ти ќе погаѓаш. Ајде. Марио, бе. Ти, Марија, си ненормално спанџел. Кој ги кажува збор? Ја му кажам. Знам зашто ова ми го велиш. Да не губиме време. Времето тече сега. Една, две, три. Четири, пет, шест, седум. То сталакот не е буква, така? Одвоени се, два збора се. Два збора? Да, еве ти тука се дел. Што? Да. Ај. Oh, yes. А. This is level 2. Да. Како бе вака? Лесно, ајде и поинтересно. Побрзо, побрзо. Да не. М. Абе, Марце. Р. Ја баш појдов да кажам маца, мара, ама. И јас така мислам. Е. Опа! Какво тело добива. Браво. Прави нозе. Браво. И. To the left, to the left. Зашто? Кој е? Така, така, кажи. Мик Џегер. Го знам. Ете ти. Ете со една буква што Беља направи. Џукело една, ќе се обесеше на Мики Маус. Мариче, битно победивме, што е друго. Да, битно победија. Сега да му кажам кој сака. Леле, како. Ајде, кој е следен? Следните Валери и Мија. Да. Не, не, сега Марија. О, да, сега Марија. Кажи ти на Пардон. Марија збор. Кажи. Марио беше ти? Алмир. Не, Марче, ти кажи, имаш добри збор. Не, не ме сака. Па не ми текнува тој момент. Ова беше најкреативното што можев да смислам. Да, а го мислев. Леле, Мики Маус, не, Скуби Ду, Пинк Пантер. И сега Ама ја не треба да слушам иначе дека така со логија, така се. Е, ако има бројки во зборот, што правиме? Нема. Има, има. Боги, ЗДР, АСЛ, ПЛС. Боги 13, на пример. Ајде. Ете, да. Ние ќе пишуваме Т, Р, И, Н, А, С. А, леле. Две се или едно зборче? Па да биде и зборот голем како Боки што е голем. А. Е. Ај. Не. Е. И. Има и А. Се осеќам сега како Драган Вучиќ. Не, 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 не. Ова ми делува како кикирики. Ајде, Стефан, можеш ти тоа. Можеш ти тоа, Стефан. Продолжи. Ама ја не можам, тука е проблемот. О, У, нема. Е, нема. О. Кажа. Да, да, не си правам. Да, сам со себе. Да, убаво. Горе си, Стефан. К. К. М или М? Не. Како може мој иницијал? Иницијал. Н. Да. Ино. Ино. Сигурен си дека овој збор е македонски? Да, бе. Имам време да подразмислам. Ајде. Да, единствен збор на ино што завршува и што ми текнува е пржино. Да. Не, кино. И кино, добар. Не, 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 не. Ти си блиску, ама не со второто. Пржино. Ама не е така. Има и жино. Не. Чекајте, значи, не му кажувајте, треба он да си погоди. Така е. Ж. Не. Ш. Не. Не, не, стој, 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 стој. А, како да. Ж. Уште едно. Ж или Ж или Ш? Која? Ж и Ш двете. Ајде, леле, да беше 1000 сега ќе го погодиш. Да. Да. Сигурно. Пошто Одма. Константно исто прашање. Не, бе, не. Без Шиле ќе го погоди. Одма ќе го погодиш. Значи, зошто кажувате некој Па гледа, он е толку многу заостан у развој. За жал. Колку време имаш? Уште минута, ќе си ја користам до крај. И ќе размислувам. Ајде, користи ја до крај, а ја ќе коментирам. Дали Стефан ќе успее да го погоди зборот? Уште една минута остана до истекот на времето. Како што можете да видите, резултатот сега не е во корист на нашите натпреварувачи. Ајде! Има уште една минута да ги поправат своите грешки и еве го Стефан атакува со неговата омилена буква С. Сти, Т. Пробува сега со цели фрази, цели зборови да надополни се изгубеното. Уште, уште, Стефан, ајде. Уште едно окце порасна. И ете го и устето и немаме погодено. Свири пичино. Леле, дали свири пичино? Свири пичино е зборот кој што го бараше целиот аудиториум тука присутен во нашата вила, а и аудиториумот кој што е присутен и надвор од вилата на иста адреса, а тоа сте вие, драги гледачи.